Ако поетот замолчи, ќе замолчи и душата на јазикот, а душата на нацијата е и јазикот. Ова е пораката која ја упати поетот и добитник на годинашната награда 23 октомври, Славе Ѓорго Димовски. Наградата по повод денот на македонската револуционерна борба Димовски ја доби за остварување во областа на културата, образованието, уметноста, како и заштита и промоција на државните интереси и вредности на културното историско наследство на Македонија. Македонскиот идентитет е втемелен во македонскиот јазик и кирилицата. Јазикот и писмото се еден од идентитетските столбови на сите нас. Ако поетот замолчи, ќе замолчи и душата на јазикот, а душата на нацијата е и јазикот. По повод големиот државен празник, денот на македонската револуционерна борба, денеска повеќе владини и државни делегации положија свежо цвеќе пред споменикот на основачите на македонската револуционерна борба. Пред споменикот се поклонија собраниската делегација предводена од пратеникот и подпредседател на собранието Антонио Милошовски, а почитот дадоа и членови од Патриотскиот институт на ВМРО-ДПМН е предводена од Александар Пандов и делегација на Унијата на ветерани. Од СДСМ пристигна делегација предводена од градоначалникот на Центар Горан Герасимовски.